Општина Струмица го донесе буџетот за 2026 година. Изнесува околу 27,5 милиони евра и ги опфаќа средствата од основниот буџет, блок дотациите, донациите и самофинансирачките активности. Според градоначалникот Јанков, ова е развоен буџет и голем дел од средствата ќе се одлеат за капитални инвестиции. Сепак, приоритет даваат на раздолжувањето на јавните општински претпријатија, кои според него се во значителни долгови и лоша финансиска кондиција. Долговите кои ги наследивме, тоа е, го знае јавно и граѓаните, значи, станува збор за солидни суми. Работиме на тоа и се надам дека во 26-та година ќе имаме намалување на тие долгови, но треба време за сето тоа да се санира, да дојдеме до некоја позитивна нула. Но со активна работа, со намалување на непродуктивни трошоци, тоа е изводливо период што доаѓа и максимално ќе бидам посветен на тоа. Во новиот буџет се планирани нови, но и продолжување на некои започнати проекти, како продолжување на фазите за изградба на новиот градски пазар, односно инфраструктурните решенија, како изградба на паркинг и сервисна улица. Капитален проект, еден од поголемите, е со 97 милиони денари учествува довршување на каналот Крушевска република од Кружниот тек до Климент Охридски, целосно покривање на каналот Крушевска република. Битно за населеното место Банско е изградба на прочистителна станица во населено место Банско. И овој, сите овие проекти се завршени, мислам, отпочната е јавната набавка, трае. Општинскиот буџет на Струмица е изгласан со мнозинство гласови, 14 за, 1 против и 8 воздржани.